Бе на интернет бе може да гледаш на свој на интернет. Епа шо да ти снимам? Не разбирам бре, а ти е интернет. Да. Ти сме промените. Ја променила? Ти променила, писал сам на Фейсбук да ме назовеш. Зове мене да ме нисам. А нека друга да ме нисам. Тук мене се сва англиште. Кудна би гуд. Јесте? Ништо не сум добил. Ништо не сум добил. На мене што остава таму. Зове ме Не, у Гари исто вака, гледај. Јуче ме јуче све на своја, да? Јуче сам те звала, да? Ја не можам да чије ово број, не те знам. Три пола за нија, не знам. Исто вака, не знам. Исто вака, не знам. Исто вака, не знам. Не, да, што на моја ше. Да? Вие тути се правили за време турско што. Да, таму и су Гари. Гари кој? Ко стали се? Што чарда кима голем? Турски. Не знам, јас сам ти послал на Фейсбук, дона кажа. Ајде да се на здравје. Само се. Ајде на здравје ти, Звезда. Ево мата, ајде. Кој е тоа? Domaćinska pesna. Od srce. Ще пуштаме на песна за жировница, после да видиш. Една невеста што ја пее. Ајде домаќине! Ајде, ајде! Дигни шишето, бе! Шишето, не моја чаша, шишето! Јебе му шишето! Ама комшијата нешто... Комшијата не пие, Слава, а? Слава нешто ми спори! Комшија! Шишето не е ни до пола, комшија! Не е ни до пола шише јас! Оди се мање изводи. Мање знаеш, ама отвориш нема, отвориш нема. Јордан Митев. А ти кога си престала да радиш, сигурно не сме се видели. Не, него јас сум била заборавила, јас сум била тука.
Ti je malo teško, gledaj. Primijet. Opa, a?